Скопјанче од Северен Филм. Кованица како од Ковачи. Се вика Елипса и не е... Чива беше Елипса? Што? Елипса чива беше? Fucking Павловски. Не е референца на Роман Павловски. Од Андромеда. Над нас апокалипса по спасоносна еклипса. Дивите нивни зурли за последен пат ли ќе писнат, и ете, ми иде како дете јас да вриснам, кога дождови од светлина по лице ќе ме плиснат. На чаповската табла натриснат е разврат. Сонцето го обелува секој темен квадрат, горејќи ни ги бурно црните засолништа, држејќи ни ги тиловите постојано на нишан. Горниот оган безочно ни ги пече очите, ни ги пржи кожите и ни ги топи коските, а мртви кога в земја ќе бидеме ние сите, следна храна за печење ќе му бидат од нас моштите. Слетуваат врз плочникот жешките питони на сечието сонце кое чади како кандило притаено, обесено зад од облаци кордони, поради кое разбрането е нашето мастило. Бездушно пишуваме еднолични памфлети за гневот свет на Ахил и за тагата на Тристан, претворајќи се во суштества победни од глиста оставена на прагот претходникот на Нифи. Врежавме хагиографи на гранитни плочи, со нокти истапени од кои серум ни се точи, дур крволочно не тамани со сласта и лесна метастазата на грознава жолта куќа небесна. Пркосно ја фрламе ракавицата чистобела кон злобното сонце, чиј пир сака да не сотре, колнејќи ги луто долгоденичните злодела, додека нашето бело знаме е на пола копје. Не сакаме милост ни од дивото племе, од 50 гусари што оровијат врз гради, на мртовец спокоен да личи ко да дреме, нека зајде сонцето за светот да се олади. Хвала.